Моментално работиме на магистралните гасоводи. Едниот крак е кон Битола, кој што е 90% веќе готов. Вториот крак е кон Гостивар, некаде 60% имаме реализација. Тие се под Транспорт и врски, инвестираме и таму очекувам да завршат овие краци. Секако да продолжиме со прстенот, да го споиме од Гостивар кон Охрид и од Битола и да се приклучиме на вториот крак кој што доаѓа од Грција. Така што интерконекторот е важен кој што ќе го поврземе, преку Македонија ќе оди и поврзувањето со Косово, што е исклучително важно, така што ќе добиеме две напојувања на гасификација, едниот е од јужната страна од Грција, другиот од Бугарија. Секако кракот ќе очекуваме да има реализација и на уште еден крак кон Струмица, но паралелно со ова, многу важно е секундарните мрежи во градовите. Министерството за економија има веќе распишано повик за концесионер кој што ќе влезе и ќе работи на гасификација на секундарните мрежи во сите градови во државата. И тоа е една огромна поддршка од државата кон општините. Има веќе заинтересирано компании кои што се пријавени на овој повик. Кога ќе се избере концесионерот, веднаш ќе може да влезе таму каде што има технички документации и да инвестира во секундарната мрежа, со тоа што ќе им помогнеме на општините, ќе им помогнеме на граѓаните, ќе го намалиме загадувањето, ќе ги намалиме потрошувачките на бизнис секторот, на домаќинствата и на домашната потрошувачка и ќе имаме паралелен уште еден енергенс во државата. Вие Струмичани тоа добро го знаете, проектот кој што е започнат и се работи, но секогаш бара надградба и дополнителна изградба на овие краци, така што имаме добар концепт, добар систем и убеден сум дека ќе даде резултат.